Bailoff, eden golem aplauz. Neodavno беше naš gost in v odzvon, deneska v zimsko-rekreativnata programa. Но со секако многу новости повторно. Па добро. Тука е нели настапот на Евросонг, новогодишниот Евросонг, па може ли да ни кажеш со која песна ќе настапуваш, која подготви песната, што може да очекуваме, дали ќе има нешто како вау? Па добро, Скопски фестивал е еден од фестивалите кои што најмногу го почитувам и нормално дека и ова година веќе како со моето второ учество. Композиција Остани, која како автор се подпишува Симон Трчевски. Уа композиција, нема да ви откривам многу, сега дека не почнат да се врзат рефрените, така да ќе чувам се уште во тајност, но јас сум задоволен и битам дека јас се пронајдов во таа композиција. Дали ќе биде балада или нешто повесело? Па балада, но малку поврз од балада. Рок бала. Ќе видиме во сите. Не откривам. Така, кажи ми, Александар, дали за нова година одмараш или може би работно ја помина? Новата година ја поминав работно, за прв пат. Ете, со настапив на площадот во моето родно Неготино, продолжи во Радовиш. Направи бе во Охрид, на втори во Ресен, така да сега се опоравувам од сето тоа и си одмарам едноставно. Малце ми е голем, Александар. Да, настинат сум, ете, се слушава позади на како кашла. Но добро. Не можам да одбијам да видам гостиновите. Така, па интересно е тука со деца. Па да, се осеќам многу помал, а како ги гледам вака, му се восхитувам колку. Колку се осеќаш од прилика? Па негде 12. Најубаво. Да. Така, кажи ми, јас сакам да знам како го падна паричката за Барник и за Василица? Зашо прашуваш такви прашања? Мислам, се знае. Кај тебе? Крупен кадар, мола. Кај мене, да. Велам дека ќе видам среќен, така да јас се надам дека ова 2010-та баш ќе ми се ќе биде среќна како на приватен, така на професионален план. Така, верувам дека ќе биде така. Јас ти подбирав, што очекуваш ево од Евросонг? Од Евросонг очекувам, тоа е со Скопскиот фестивал, очекувам да се добро покажам пред македонската јавност, значи да изведам композицијата која што ете беше примерена конкурсот, која што јас на вистина едноставно стоам заднија дека е квалитетна композиција. Не очекувам ништо друго освен да се дружиме заедно со колегите. Еуфоријата околу Скопски фестивал ми е секогаш интересна. А што биде, Македонија треба да избере правата композиција и конечно да. Дали си можеби фан на Евросонг? Да, и тоа многу. На пример, еве која песна од Евросонг ти останала во сеќавање во овие победнички ве или од? Па не знам, знаеш како победничките остануваат во сеќавање. Некаде од 2002, 2003 кога тепа Серта Перенер која тепа, да, баш така која победија. Значи, некако песни Евровизија беше многу актуелна. Се до Финска таму, нели, кога Лорди победија, малку мојот фаворит не тепаше таа година, не победи. Тоа тепаше ми е многу она, дека тепала, да, устари, да, дека победи. Знаеш како, не знам, има квалитетни композиции. Јас сум фан од 98 на Евровизија, така да ова година сакам да идам за Норвешка, значи, но желба ти, ако да, некако представник на Македонија, ќе идам секако во... Во делегација. Така, приватно. Да. Ако успееш, ако ти идеш пред емисија, вити дека ќе не да, земеш. Да, ќе се земам тебе. Не, и мене. Така, да, кажи ми, нова сакам да се надоврзам, кажа кој од победниците на Евровизија. Дали од нашите представници може би имаш некој милена песна што не представувале на Евровизија? Па не знам, знаеш како, секоја година, мислам, секоја година кога сме учествувале, не представува песна која што искрено сум стоел за тоа дека треба да не представува. Може би Македонија како земја на Евровизија, ние премногу тоа го сваќаме, кој знае како страшно ако не веземе во финали, али ако не котираме добро, но тоа е едно само едно големо шоу каде што треба баш така слободно да го сватиме, да го испратиме представникот на РАД, да си оди, да си го дочекаме. Сепак секоја година има Евровизија, не е оно крај на свет, сега ако не влезе во финали или ако не се котира добро, веќе да почне тука, ете, ништо не направи, требаше друг да иде. За секој има време. Кога му е пишано така? Ќе продолжиме во вториот дел од разговорот. Ќе бидете заедно со Дарко Илиевски, а сега повели сцената е твоја. Така е. Нема други очи кои ме гледат искрено. Нема други усни кои ме љубат понежно. И нема зборови да ги опишам твоите раце што ги допирам.
takva sila što može da ne razdeli. Život od bez tebe se samo prazni stanici i nema zborovi da i opišam tvoji te usni što gibaknuvam i te držam srsto, a najnežno i vo jedno veruvam. Nema podobro nešto na svetu, ja sam te gledam. Da te gledam, dodeka spiješ na utro, da mi počnuva te noć, taka do krajna život od. Nema podobro nešto na svetu, ti da me gledaš i bez borovi kažu vaš, koliko go sakaš te noć, što za mene ti počnuva. Не врати на празникот. Тука се и нашите гости повторно, заедно со нас, па ќе ги прашаме бе било в типо што си од Неготино. Да. Како во Неготино се прославува Водите? Па добро, како и секаде во Македонија, значи се собират и некаде сега во 12, мислам дека се фрла крстот. Неготино, Димиркапе, значи тој регион добро познам и овој празник го чекам едноставно, да бидејќи да видам кој ќе биде тој што ќе биде така среќен оваа година што ќе го фати крстот, но јас никогаш, може како мал сум имал соба јас да се фрлам, но за сега ќе почекам, еве со Даре може некоја година да заедно вака. Не. Не. Владно му е. Јас сум зимурлив човек, така да тешко. Да, дали може би тоа значи бидејќи се одскопија си присуствувало, предпоставувам, на фрлањето на крстот? Да, сум присуствувал на неколку пати. Одлична, така да кажам, церемонија. Многу кандидати за да оваа година фата... посебно. Да, да, чув дека кима. Така, знаете дека точно во 12 сите води денеска се свети. Так. Да. Сакаме да ве прашаме нешто за школските денови на распуст, кога бевте, како го поминувавте распустот и... Сега уште некој ден сме школа. Кога бевте порано, реков. Добро, кога бевме, јас многу сакав зимските распуст заради ова програма, зимско-рекреативна програма, бидејќи македонски народни приказни памтам кога бев ја помал. Така, да. Едва и беа тогаш ептен актуелни токму во овој период. Не знам како распуст, овој зимски распуст секогаш не бил најинтересен со дружбите околу снеговите, со другарите, со санкање, скијање лево десно. Значи, овој е најубав период, тука си празниците што помина. Така да, ако треба да избирам меѓу зимски и летен распуст, овој ми е поомилениот. Не знам, убаво ни било. Само кратко ќе ве прашам, смее ли еден музичар да си дозволи распуст во музиката? Не. Не? Ја значи ли тоа дека постојано работите со полна парија, нема одмор сега? Па, паш период. Види, да си дозволи пауза од некои 5 дена, да. Повеќе. Ај, недела сега, не се. Една недела доволно. Сега сакам да ве прашам само уште за вашите обожаватели. Дали со некој од вашите обожаватели сте станали пријатели? Па, ние сме со сите обожаватели пријатели. Така. Со тие што сакаат да бидеме пријатели, сме пријатели. Истински пример. Да. Да, баш така.